Почитувани, предлагам да почнем с работа. Почитувани членове на Съвета на Общината Катова, чест ми е и задоволство ми е, како най-стар член на Съвета, да ръководим Съвета седмица на новоизбраните отсъства на Съвета. Новоизбраните членове на Съвета дава и подпишува свечена изява за клетва. Ще ви молим да станеме и во хор да ја прочитаме свечената изява, а секој своето име си говори. Во себе кажем, свечена изява, јас Стојан Миланов, свечено изјавувам дека правата и должностите член на Совета на Општина Катово ќе ги вршам совесно и дека при нивното вршење ќе ги почитувам уставот, законот, прописите на Советот и дека ќе го штитам уставниот поредок во Република Македонија. Поверете, подпишете ги и уште еднаш нека ни е честит мандат. Дамо аплауз. Ако ми се попунени, дайте ми веки за дело пропустите. Сега го ставам предлогот на комисијата за председател да биде на Советот Сашо Георгиевски. Кој е за овој предлог? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Благодаря. Според това отнасенето... Против и въздържане. Кой? Мислам, против и въздържане. А, против има. Против. Въздържане. Въздържане? Пет. Вредно. Констатирам дека советникот Сашо... Сашо... Георгиев. Готови потребни на броја на гласови. Пасовнаство член 47 став 1 и 2 от закона за локална самоуправа е избран за председател на Советот на Община Катово. Од името на Советот и од моје лично име, му го честитам избор и му го сакам на тамошна успешна работа во организацијето и водењето на седницата на Советот.